Za svega nikoj sa sigurnost ne može da tvrdi deka gospodinot Grujevski napravil nekakvo krivično delo, додека тој беше во премиерската фотелја, бидејќи специјалното јавно обвинителство на Катица Јанева, барем до сега, велам барем до сега, нема откриено, односно пронајдено било какви докази за евентуално сторено кривично дело. Да не заборавиме исто така дека... Да, повелете. Не би бил судија во тој дел. Има повеќе од стотини загрозени сведоци, од кои што, да речеме, повеќето се... предпоставуваме негови најблиски соработници, кои што филигрански прецизно ја сликуваат методологијата на владење во тој период и методологијата по која што се движеле сторените кривишни дела. Значи, не можам да судам дали тоа ќе успее да се доведе до крај како процедура и процес, затоа што веќе владата на Социјалдемократскиот сојуз и Заев лично му даде политички белег на целиот тој процес и, внимавајте, мојот печаток е дека они филигрански играат и дека поставили повисока цел во дадениот период да ја направат промената на уставот, да обезбедат, значи, двотретинско мнозинство на... Јас мислам дека денеска е гласањето за финалниот текст на нацрт амандманите на уставот и се им е фокусирано таму, но немојте да мислите дека овие осумнетина ќе бидат ослободени или дека нема да подлежат на кривични дела и дека нема да си одлежат. Го направат велепредаството денес, нели, и повторно нека гласа за двотретински, нели, за да обезбедат двотретинско мнозинство за промена на уставот и ќе видите наредната недела што ќе им се случи. Повторно ќе влезат во судски процедури, повторно ќе бидат осудени, повторно ќе бидат внесени на притвор. Значи, методологијата на владење на оваа влада на Социјалдемократскиот сојуз и на САЈ е ништо различно од методологијата на Груевски и ВМРО од ДПМНЕ во изминатиот период. Ништо не ги интересира, ниту владење на право, ниту незнанство, ниту систем ги интересира тоа што ветиле некому нешто да го спроведат на брутален начин, на начин кој што тие мислат дека ова име наследство од татко име, дека може да се однесува како својата приватна фирма. Но тоа јас очекувам дека така не смее да помине. Јас праќа сериозни пораки во јавност дека пратениците на ВМРО да помине сериозно треба да се преслушаат, праќа пораки до пратениците на Социјалдемократскиот сојуз. Ова не е безазлена ситуација. Ние ќе успееме во даден период кој што следи да дојдеме до двотретинско мнозинство по моделот на македонско национално единство. Ние ќе детронираме секоја партија од политичката сцена која што нема да работи на проектот македонско национално единство. Особено го говорам за Социјалдемократски сојуз, затоа што таму е од корен исушена секоја желба за национално единство. Но и таму има пратеници кои што се колебаат. Таму ги јаде нивната постапа така како што не ли имаат налог од партијата. Таму предпоставувам дека ако по внатрешната партиска демократија не се изнедрат нови ликови во природот кој што доаѓа, Социјалдемократскиот сојуз ќе биде збришен од политичката сцена во Македонија. Мене ме боли тоа што во ВМРО ДПМН немаме квалитетен кадар во околина. Знаете, кога имате тоталитарно владење на методологија на лидер на партија кој што бил и премиер долги години и кој што сакал автократски да владе, нормално знаете дека во автократското владење позадината секош е корупција. Тоа го говорим и минатиот пат. Лорд Ектон, апсолутната власт апсолутно корумпира. Секоја власт корумпира, но апсолутната апсолутно корумпира. За да имате вие порив, внатрешна ревност за апсолутно да владеете, во позадина е секој па да крадете, да брцате во живот на луѓето и да ги осиромашувате, што е за мене чин на веле предаство од било која влада, не зборам само за ВМРО ДПМНЕ. И Социјалдемократскиот сојуз, значи тој трагедија нанесе на македонскиот народ со процесите на приватизација и со тие глупости 94-98, кога беа сами паша на политичката сцена во Македонија, кога опозицијата тога што суваше, нели бойкотираше и така натаму. Значи, ти има сериозни злодела врз нацијата и јас очекувам дека Македонија ќе има сили да изнедри опција која што ќе работи самопрегорно и беспрегорно, самопожртвовано на македонско национално единство и ќе го обедини народот и нацијата, ќе дојдеме до двотретинско мнозинство во даден еден период во блиска иднина. Значи, кога говорам двотретинско мнозинство кое ќе биде под контрола на македонците во Македонија и тоа двотретинско мнозинство ќе може да го врати уставот назад, но не ќе може да го врати Бадентер. Преамбулата член 36 ќе се гласа со Бадентер. Секаде каде што има интерес на некој од поголемите етнички заедници во Македонија согласно рамковниот договор и согласно тогашните уставни амандмани бара Бадентер, знаете, двојно мнозинство. Второто мнозинство е мнозинство да гласат од сите етнички заедници. Значи сите освен македонската. И ако сега со Бадентер помине
помине измената на уставот со нели етаблирање на спогодбата со Грција со новите уставни амандмани околу името, ќе мора да се гласи и со Бадентер. Таму албанците ќе изгласат, но реверзибилно утре не може било кој македонско национално единство да изгласа, затоа што моделот на Бадентер едноставно нема да овозможи промена на уставот, затоа што албанците секогаш ќе велат дека тоа е прашање од нели нивен интерес. И од тука нам ќе ни бидат врзани расети. И од тој аспект, ова што го прават сега, овие 8 милиони од ВМРО ДПМНЕ и овие пратеници на Социјал-демократски сојуз, не е ништо освен чин кој што можеме да го подведеме под веле предавство. Значи, ЗАЕФ и СДСМ со сериозни грешки политички ја доведува Македонија во понижуваша ситуација во однос на соседните земји, во однос на Бугарија, може би помалку, но во однос на Грција сериозно ја доведува понижуваша ситуација. Вие јавно да изјавите како од позиција на премиер дека нели текстот на промените на уставните амандмани на една суверена држава, самостојна и независна Република Македонија, ќе го доставите на увид кај премиер на соседна држава која што вие под наводници непријателска во години наназад ве кочи во вашиот развој, постапува спротивно на сите меѓународни норми, флагрантно ви упаѓа со промена на устав во натре во државата, и вие да го пратите текстот на амандманските промени на премиер на соседна држава, да го одобри и да потврди дека било согласно спогодбата од Грција, што е ако не е чин на веле предавство? Што е ако не е чин подведување на државата на Република Македонија во понижувачка ситуација во однос на соседната држава? И дали ова е или не е кривично дело? Јас реагира во кабинетот на председателот Иванов. И реко, дали вие имате кривично правна фела и стручници од фелата да го разгледат ова прашање од аспект на сторено кривично дело? Не добив одговор за волја на вистината. Тоа мене ми укажува дека теледиригирањето не е само раката пуштена над Мицковски, како нели председател на ВМРО да помене, туку е пуштена над се она што било нивен производ во изминатиот период, дури и над кабинетот на председателот Иванов. И од тука Иванов продолжува по истиот модел да за клучни прашања и клучни моменти не носи вистински одлуки сам, току чека инструкција и насоки од некој друг. Значи, длабоко е моје во разочарување. Ние овде, како во Македонија, ги живееме овие моменти. На дневна основа се соочуваме со нив. Знаете, од надвор може би тоа поинако изгледа, информациите различно до сега до вас. Но јас не само како политички аналитичар, туку и како професор, ги обсервирам сите критични точки на системот во Македонија, сите политички одлуки, сите насоки, движења. И анализите се на едно друго ниво, на едно професорско ниво, поготово и на едно друго ниво на политичка обсервација на стварноста, значи од аспект на нели набиење на политичката битка. Значи во сите основи, ако одиме и по науката, каде што има теорија на игра со рационални очекувања, и вие ако ги ставите сите елементи и компоненти во таа теорија на игра, неколку модели да развиете, во сите модели вие добивате нерационални потези. Нито од владата на Социјал-демократски сојуз и Зоран Заев, нито од опозицијата, особено не од Мицковски. Вие сега, на неколку денови пред гласањето на уставните амандмани, организирате наводно собери пред владата, ви доаѓаат неколку илјади луѓе, и сега на тој собер вие не праќате јасна порака до нацијата. Значи, не праќате порака до нацијата дека треба да внимаваат сите кои што ќе се огрешат со гласањето на амандманите во сабота, дека тоа е кривишно дело и дека е чин на велепредавство, не праќате порака за уставните амандмани, ги ставате ад акта, ги ставате под тепик, не е тоа поента на вашиот говор пред владата, дури во вашиот говор велите и барате да скандира масата оставка, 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 веднаш по тоа следната реченица, вели бараме предвремени избори или редовни избори. Па редовните избори не мора да ги барате, ти сами по себе ќе дојдат. Значи, таа колебливост за мене е борба помеѓу неговата совест и борба против и помеѓу теледиригираност од некој друг. Знаеме сите кој е тој друг. И ден денеска некој друг го теледиригира лидерот на опозицијата. И тој ќе прави така како што некој други мислат, согласно своите лични потреби и интереси, да се заштитат од криминалот, да се заштитат од кривично правен прогон и да се заштитат од казна. Но од тука себе си се ставате испред државата и нацијата. Во овој момент македонскиот народ е оставен без лидерство. Нема опозицијски лидер. И појавувањето на интегра на македонската политичка сцена сметете го како крик на нацијата и како потреба на нацијата да конечно го фативе вистинскиот пат. И ние ќе работиме на тој вистински пат, ќе работиме на македонска национална единство. Ни до еднаш
ВМРО-ДПМНЕ во последните години не спомнало македонско национално единство, иако во името на партијата го има. Дели се вела дека се Демократска партија за македонско национално единство. И освен разединување во изминативе периоди во Македонија, два пати владеат, и тоа сериозно долги години владеат. Ако сакате 15 години владеат ВМРО-ДПМНЕ во изминативе 27 години, дори повеќе од колку СДСМ. 28 година сме сега во развод на самостојна и независна Македонија. Ни еднаш не работеше на македонско национално единство. Постојано имаме делби на предавници, на вакви, на такви, на патриоти, на мислам, постојано делби во сетот на интелигенцијата, меѓу себе луѓето да се зајадени, да се бават самите со себе, да не мислат повисоко, да не погледнат од повисока перспектива и да ги видат зловелата на власта. Значи, овој народ, не само што е сиромашен, значи, за овие 28 години, јас не знам дали минатиот пат говорев, во многу дебати тоа го имам споменато, според економетрски модели на Global Financial Integrity, според оно што е излезено... Да, го говоревме минатиот пат о тоа. Само кратко една реченица. Да, поверете. Значи, доколку се вратеше тоа во, како нели замаец во економскиот циклус во Македонија, сега просечната плата на македонскиот граѓани ќе беше двојно поголема од просечната на републиката сега. Значи, ние можеме да имаме не двојно повеќе, туку проценките се според некои провизорни економетрски модели помеѓу 1250 и 1500 евра бруто домашен производ по глава на жител. Значи, ние можевме да направиме сериозен исчекор, тоа ќе беше многу подобро него Словенија. Потенцијалот на Македонија е неисцрпен, не можат една октроирана гарнитура во било кој период, во период на комунизмот, на нерест, тој социалистички самоуправен систем и така натаму, нито во периодот на самостојувањето. Значи, ние едноставно не понудивме визија. Ни една политичка партија и ни една политичка сила во Македонија не понуди и не работеше на визија од нацијата да направи просперитетна и прогресивна нација и држава, да ги збогатиме граѓаните. Сега Социјал-демократскиот сојуз, значи, толку ли не ја сваќат мислата на Линколн, не можете да ги збогатите сиромашните ако ги осиромашите богатите. Према тоа, не можете да го наречете овој прогресивен данок дека е праведен данок. Дури ни во економијата не се на некој како праведен. Тој во самата основа е неправеден, нарушен е балансот. Некој со своја пот, мака, па дури и со солзи, одрекување и така натаму успел да создаде имот и вие сега ќе му се товарите на грбот, ќе му дадете јарен, зашто за да одземете да дадете на некој друг по непознати критериуми, под непознати услови. Мислам, вие имате во рака капитални инвестиции во буџетот, и ги со ребалансот одземате тие капитални инвестиции, затоа што не знаете да го направите за маесот во економијата со капитални инвестиции. Процентот на искористеност на капиталните инвестиции во моментов, а сме пред истекот на фискалната година, е 24%. Значи, 3/4 од разположливите живи пари во буџетот кои што се собрани и буџетот е полно дадени од момент, но тоа не е предност на влада. Буџетот треба да е потрошен, наполнет и потрошен за квалитетни проекти за капитални инвестиции, да преку тој инвестицијски циклус граѓаните почувствуваат дека во джебот им тропкаат повеќе пари. Значи, крајната цел треба да биде граѓанинот, индивидуата. Тие не знаја, оземаа 100 милиона евра од со ребаланс и ги дадат за долгови на општините. Значи, повторно во несуштинската сфера. Секој од одлучување сега што го прават, оди во несуштинска сфера. Значи, сакам да кажам дека никому не му е во интерес македонскиот граѓани. И нормално е дека младите ќе сакаат да дојдат во Австралија, ќе сакаат да дојдат во Европа, во Америка. Нормално е затоа што гледаат дека западните просперитетни нации нудат фер шанса за секој да успее. Ако имате потенцијал како индивидуа, вие ќе најдете начин да успеете. Нема некој од диаспората во Австралија кој не е успеал. Некој повеќе, некој помалку, но сите успеале. Значи, ние мора да го промениме тој тренд во Македонија. Мора да најдеме начин. Очигледно, досегашниот модел на бирање на лидерство во партиите не функционира. Досегашниот изборен модел, нели пропорционален со овие изборни единици, исто така не ги дава очекуваните резултати. Не ви изнедрува квалитет од интелигенцијата на нацијата на јавна цена во политиката. Султанскиот модел на владење на партиите, секој пат, знаете, под тој досегашен модел бара послаби индивидуи кои што се цели да се нели да ведна главата пред нели лидерот и пред не знам насоките и политиките кои што ги води лидерот за да од лукративни причини дојдат до некоја позиција и нешто чекнат нели од колачот. Но тој модел мора да го прекинеме, тоа е неуспешен модел. Тој не може да не внесе во финале во Лига на шампиони.
и ние може да останеме играчи за трета лига, како што сме до сега. И от тука нацијата ќе ни се празни, јас минати од пад најавив дека сега влегуваме во еден сериозен процес на бугарска инвазија во Македонија. Дали знаете дека во екстрен зад кулисни преговори Телекомот во Македонија ќе се продава на бугарски од Виваком? Евана се подготвува за продажба на бугарското електростопанство. Значи, Бугарија веќе работи на терен за формирање на нови политички партии, веќе една е формирана. Сега се работи на уште две бугарски партии во Македонија. Една екипа работи под диригентска палка на Кара Качанов од Бугарија и на бугарските безбедностни служби на преземање во МРО ДПМН. Вие некна на еден ТВ, Сашо Ордановски имаше интервју со еден историчар и цело време на Кајрон одеше чинот на бегството на Груевски во Унгарија и односите на постапките на Унгарија кон ВМРО ДПМН во изминативе години биле секогаш од ваншо михайловистички карактер и цело време тоа одеше на Кајрон доле. Значи сега ВМРО го лепа со ваншо михайловистичката идеја. Крајната цел на овие упади од бугарска страна е да се преземе ВМРО и да си се врати според ниво на водници на историските корени на ваншо михайловизмот. Дали знаете што тоа значи за Македонија? Дали Мисковски има сила сега да се спротистави на тоа? Дали има квалитетен тим на раководство? Дали има визија за таа работа или се уште ќе се бава со спасување на глупостите на претходното раководство? Значи Македонија е исправена пред сериозен предизвик. Договорот со Бугарија отвора сериозни критични точки за перспективите на македонската нација во својата собствена држава во Република Македонија. Македонската нација ќе биде подвргната на сериозен процес на асимилација, памтете ми го зборов. Значи, бугарите сега на основа на тие 60.000 издадени бугарски пасоши ќе бараат место во уставот, ќе бараат бугарски училишто, ќе бараат да влезат во системот на образование, ќе бараат да им се отвори простор во медиумите. Значи, процесот на асимилација постепено ќе ни навлезе внатре, дома. Вие знаете дека кога буицата вода ќе најде една мала пукнатина, таа не застанува додека вие не ја спречите. Таа пукнатина ќе се шири, ќе се шири, ќе се шири и во даден момент како буица ќе ви влезе дома. Значи идејата за македонизам е подјадена од дома со веле предавство на СДСМ и ВМРО да помане. Памтете ги го зборува дека македонците со други предизвици за година дена од денес се сочуваат. Пострашни од било кога досега. Затоа што ве молам, да. Значи, свртете го фокусот, оставете Груевски нека потоа, тој копал некому и во неја. Тоа е библиски. Значи, нека самиот се спасува во судскиот систем. Нека си дојде стаменито дома. Ако можеше Чето да не го прифати дилот од Колишевски кој му беше понуден. Ако реше, јас стаменито ќе си одам да одлежам во затвор за Македонија, без разлика што правдата е на моја страна. Тој човек остана легенда во умот на македонската нација. Дали знаете дека до 43-та народот во Македонија не знаеше за никој друг освен за Чето? Тие поима нема кој е Тито во тој период. Зборувајте со стари луѓе кои што уште има секавања во тој дел, па што дури и со луѓе кои говореле нивните баби и дедоци, може би имаме и во Австралија такви. До 43-та никој ништо не знаеше ни за Тито, ни за Чето. Македонскиот национален отпор беше формиран автотоно, самостојно и изворно во Република Македонија. 100.000 луѓе станаа борци, фатија, оружје. 40.000 жртви даде македонскиот народ во Втората светска војна на страна на сојузниците. И сега немаат право сојузниците да се мешаат во едината на Македонија. 91 година самостојноста ја извојува македонскиот народ, албанскиот фактор, не излезе на референдум. Значи сите битки за самостојна и независна Македонија ги водат македонците. И додека македонците не се сојна својата во собствената држава, нема перспектива оваа држава. Во моментот, верувајте ми на зборот, не се. Не се, ние мора да изнедриме внатре во ВМРО ДПМН трет-четврт ешелон на здрави македонски дејци кои што треба да преземат партијата. Таму треба да престои внатре партиска борба. Ова раководство е поставено од претходниот режим. И не очекувате ништо во име и во интерес на македонецот и на македонското национално единство. Ова ви го кажам одговорно пред Бога. Нито пак од Социјалдемократскиот сојуз, ние биле анационални од кога памтат за себе. Значи, во историски контекст нивното наследство е анационално. Иако за волја на вестината внатре кај ни има одредени ликови кои што сега за сега се во дефанзива, а се национално обоени се сака својата држава, својата нација.
Значи, јас сакам да размислуваме во од аспект на перспективите кои што ние заедно партнерски со диаспората да ги отвориме за Република Македонија, за македонскиот народ да го земе своето. Не значи дека треба да одземе некому нешто. Ние сме доволно мудри да овој заеднички простор го споделуваме со другите етнички суверенитет, го споделуваме со другите и со албанската етничка заедница и со останатите помали етнички групи во Македонија. Значи, мудроста на македонскиот народ е одамна за соживот. Ние па добро знаеме како да го изведеме на овие простори. Но знаете какви пораки добивам од подржуваше од албанската етничка заедница? Тие подржуваат Интегра. Јас се велам, знаете ли дека ова македонска партија? Знаеме. Ви пречи ли вас што ние сме албанци? Не ни пречи. Но вика, тие ни дава совет и ум дека проблемот не е кај домицилните албанци. Јас имам бројни пораки, приватни од албанци, стамените луѓе, интелигенцијата на албанскиот народ, кој што вели, внимавајте, нема да направите историска грешка, не е албанското домицилно население против македонскиот народ. Косоварите се, вие им давате државјанства. ФМРО им даваше државјанства за 500 евра на луѓе од Косово. Тие го прават проблемот. Јас бе во едно село во близина на Китка, со албанци седе. Проаѓа друга група на албанци, тие замолча. И ми шефот одвели, овие се косовани. Тортура ми прават. Нема кој да не заштити. Дуи не ги штити. Власта не ги штити. Самите албанци се репресирани во Македонија, памтете ми го зборот. Од една октроирана група од Косово, па инфилтрирана, дури во системот. Владата земаа, платаа се во Швейцарија и така натаму. И тоа сега после, со целија Европски сојуз, со САЕ. Тој модел го внесе Груевски во системот, не го внесе јас. Никој друг не го внесе претходно. Јас добивам податоци дека стравотен број на државјанства се дадени на косовари во изминати 11 години за време на владењето на ВМРО ДПМНЕ од лукративни причини дуи да гласа за обстој на владата на ВМРО ДПМНЕ. Јас во една прилика на Мисковски пред 2 месеци му реков директно во неговиот кабинет има безстрепа. Ако вие сега не појавите повисока перспектива да погледнете кон македонска национална единство да еден ден заедно сплотени направиме двотретинско мнозинство, вие ќе направите трагедија. Вие ќе направите трагедија, ќе дозволите и понатаму дуи да ме владе. Дуи владе со Македонија од 2001 навака. Треба на сите да ни биде јасно. Зошто? Затоа што и ВМРО и СДСМ се тепат за достанот на власт да видат со дуи. Од тука решението каде? Надворот тој блок. Надворот тие две партии. Ние мора да направиме пресвод. Мора да направиме стравотен пресвод на македонската политичка сцена. Македонскиот народ треба прст на чело да стави и со пенкало да одлучи на наредните избори, дека секој што му нанес зло на македонското национално единство мора да оди во неврат. Не треба, мора да оди во неврат. Тоа ќе поттикне на трепартиски промени ке едната и ке другата партија. И тоа ќе го врати на сцена македонското национално единство. Партите ги му зборот, не само нам да ни биде добро, но со македонското национално единство на сите ќе биде добро. И на албанската етничка заедница, и на останатите етнички групи, но и на соседите ќе биде подобро. Нема мир на Балканот ако македонецот не е свој на своето. Јас нек на објавив една мисла од Алберт Ајнштајн. Вели, нема да има мир на Балканот седо дека Македонија е македонскиот народ. Внимавајте со кои зборови. Македонија е македонскиот народ. Не ги ужива сите права на самоопределување и своја собствена држава. Кога Ајнштајн тоа го видел, и кога една група на интелектуалци, јас го објавив на Фейсбук профил кај мене, нека отворат вашите слушатели, група на, ми се чини, 200 и нешто интелектуалци врвни од Европа меѓу двете светски војни. А точно годината не ме држите за збор. Но ќе видите во документот, во оригинален документ, меѓу кој е и Алберт Ајнштајн и многу други. Има подолу коментари, почна... А да, се изгубиме. Ке пробаме да го добиеме господинот Ристовски повторно. Вие останете и... Да, се слушаме? Да. А, добро е. Да, да се слушаме. Да, се слушаме, продолжете. Значи, ја мислам дека ми ја сваќате пораката. Значи, да. Интелигенцијата во Европа добро знае дека идејата за македонизам не може да биде скасната. Колку повеќе вие ја притискате, таа е како Феникс, одново ќе се издигне, тоа запамтете ми го зборот. И нацијата ќе изнедри доволно сили и доволно политички сили утре на политичката сцена, што самопреворно, пожртвовано ќе работат да го вратат македонското национално единство, не само во име и во интереси за сметка на македонскиот народ,
во својата собствена држава, туку ви има и во интерес на секоја душа човечка која што е родена, чекори и твори на ова парче света македонска земја. Јас лекна во Македонија на Македонската академија на науки, се сретна со Катица Кюлавкова, врвен интелектуал, свис пренум македонски. Разговара со неа, ми вели ланска година учествувала на некој еврејски собир, Израел организирал некоја научна конференција во Македонија заедно со Македонската академија на науки. И она имала некој труд во врска со пророкот на Танаило, Библијата, библискиот пророк. Знаете, нека тие се броени, тие се свети луѓе во, нели, во еврејството, кај Израилот. И вели потоа отидоа во посета сите и мене ме покарија да одиме на гробот на Натанаил, кој што бил на еврејските гробишта во Скопје. Делот, ковчегот на Заветот, евреите со години стражуваат, вели се упатува дека е на оваа територија, некаде не можеме да го најдеме. Значи, за нив, Македонија е света земја, запамтете ли дозборо, за Израел, Македонија е света земја, македонскиот народ е свет народ за нив. Со еден професор од Америка, за време на докторските студии, вели, кој ќе успомнам од Македонија, тој вели, од светата земја. Значи, целиот протестантски свет, кој што брои преку милиарда луѓе на планетата, кој што се доминатно, значи, западните просперитетни демократи и нации, кои што се најмоќните држави во светот, Македонија е прецепирана во библиската Македонија. И ние сега од тоа наследство треба да се откажеме. Ние сега тоа треба да му свртиме крв и да речеме, ние постоиме 45-та. Дека нашиот јазик постои од 45-та. Ако имаме македонскиот лексикон од 1594 година, печатен во Франција, во Париз, по тој наслов, македонски лексикон, и на француски. И каде што имаме изворни оригинални зборови, кои што ги нема нито во бугарскиот, нито во српскиот, како не во грчкиот јазик. Пошто се чисти изворни македонски, од кој што нормално Блаже Коневски е направил третата кодификација на македонскиот јазик. Втората беше на Крсте Митиско, мислеш по пред тоа беа, нели, другите деци и така натаму. Значи, јазикот претрпува жива материја и претрпува кодификација. Сега ние имаме, лани издадовме и правопис на македонскиот јазик. Тоа е исто така една кодификација, влегуваат нови зборови, излегуваат некои зборови, се додаруваат. Но коренот и суштината на македонскиот јазик, што е корен и суштина на македонскиот национален идентитет, е страшна работа. Ние имаме длабок корен. Некој сака да не прикаже дека нашиот корен е плиток. Па еве, вие погледнете во вашата градина, трсте некој кој што има плиток корен. Какво стебло има? Има мало, слабо, неко стебло. Каква крошна има? Какви листови дава? Какви подови дава? Или дрво кое што има длабок корен, има силно, моќно стебло. На тоа моќно стебло има моќна крошна, моќни листови, плодови и така натаму. Чи целата идеја на историјата е, знаете, има една изрека која што историчарите мислат дека треба да знаат, покажи ми ја твојата историја, ќе ти ја пророкувам твојата иднина. Значи, историјата е важна од тој аспект. Ние не можеме да избришиме меморијата на нацијата. Ние не можеме да го тргнеме нашиот крвен запис. Јас тврдам дека крвниот запис на македонецот е лавовски. Некој сака да го прикаже ваков или таков. Но света задача на секој македонец е да го разбуди лавовското во себе. Не за да другиот го направи жртва, него за да си стане свој на својето во својата собствена држава. Значи, ние не смееме да подклекнеме под дефетизам, да не веднеме глава, да настане разочарување, се оди во таа насока. Дури говорот пред владата беше разочарувачки некој. Значи, немате порака, немате визија со која ќе разбудите крвта во вените на нацијата. Значи, немате порака со која што вие можете да покренете ова нација, да се отрезни, да затресе главата и да рече, чекайте што правиме, јас ќе засукам ракави, тој до мене ќе засука ракави и сите ќе се фатиме од корен да изградиме државата. Па Израел 47 година, еве 70 години имаат независност. Со 600.000 народ ја формира државата. Условено објавена војна од соседите. До денеска е во војна со моќниот арапски свет, кој што се богати со нафта и не знам што, со се потребно. Обстојува Израел, со статка на природен прираст од 3,9. Тие дојдо до 5 милиона за 70 години. Замислете, 70 години е скоро половина од оно што сме ние самостојни и независни. Нешто помалку од половина. Ние дојдоа до 5 милиона. Ние останавме на милиони 300, може би милион и пол во Република Македонија. Ај што дојдоа до 5 милиона. Тие успеа во едно такво окружение, во територија 20% помало од Македонија. Со сиромашни извори на вода. Ние имаме
nekada oko 4000 prirodnih izvorina voda. I ti je uspela da napravila 280 milijardi dolari bruto domaćem proizvod. Ti je novost zadana vrednost ima 200, natre zboram domaćem proizvod. Ne zboram bruto nacionalne proizvode, te što vlikuvat site svjetski brendovi od Izraela. I site biznisi i kapitalo nadvor i site banki nadvor. Zboram vol Izrael, bruto domaćem proizvod. Od koje što ti je samo 5 milijardi hrane izvezuva. Znajete li što je to za Izrael? Koje što nema voda. I su takvi gorešteni, i su takvo sunce. Nije ne uspjevame za 30 godini da 10 milijardi nova vrednost osuzadime na ovije blagodati od Boga. 10 milijardi je, mene mi je sram da ih spomenam. 10 milijardi dajte na trojca dobri privatni biznismeni od Australije će napravati 30 milijardi za 30 godini. Trojca privatni biznismeni, evo vi odberete ih od dijasporata. Ne bih dali na Makedonija da upravuvat, pobolo će upravuvat, nego site vladi dosega. Ne po ovoj zakon. Ne li mi pravi revolt ova? Ne li mi pravi? I da imamo nije budžet od 3 milijarde. Zamislite, budžet od 3 milijarde i nije se tepame za to je budžet od 3 milijarde. A Izrael ima 70 milijarde na raspolaganje. I to kaj nego je 25% od bruto domašnjeg proizvod, a kaj nas je jedna tretina od bruto domašnjeg proizvod. Što kažu disproporcije. Seriozna disproporcija. Imame negativna struktura na bruto domašnjeg proizvod i negativna struktura na budžetu. Či mi imame period u kojoj je potrebno glavo poranje, no to može da go napravime sploteni. Gospodine... Integra sama može da go napravi. Mora da videme sploteni. Site vnatre u Makedonija i sve što je makedonec, sve koji što mu revnuva krvnio zapis vo njegovite veni, mora da stavi prst na čelo da se sploti dijasporata da diše kako jedno srce i jedna duša. I partnerski da iznedri politički sili u Makedonija, da ga najde, da napravi glavo kad due diligence analiza, da otkrije što na vistina mu gori srceto za Makedoniju i za makedonskog nacionalno jedinstvo i za perspektivite na nacionalne država. Partnerski da go napravime toj model po konceptu na Jewish agency za koji mi natim pa govorim. Ima način, ima sila, neka u sljedeće 30 godini Makedonija stane na vistina počitovan faktor, ne samo na Balkanu, nego u Evropa. Imame način, imame nije potencijal. Sme se pokazali i dokazali i nadvori doma. Dajte da go iznedrime najdobrot od nacijeta. Nekako zasvono da luvame siti i dijasporati i nije razočarano, defetizam postoji na ulica, ama sve je dogovoreno, ama sve tako ke pomine, ama nema da bide sve tako lošo. Znajete, to je onaj Ašaf eksperiment za koje što ja spišu otvorite stranicata na institutot Integra, integra.mk i poparajte Ašaf eksperiment ili kusite na Google, na Kirilis Ašovijot eksperiment. Pročitajte neka nego je smisleno работа со потривање на желбата на македонскиот народ да стори нешто повеќе за себе и за својата нација и држава. Тоа е систематски подривање, тоа е систематска диверзија од натре. Натре ли е влезена во пукнатините на системот? Ама ние сме ја дозволиле со нашето неединство, со нашите делби, со нашето проклество кое со генерации ни се влече. Јас мислам дека крајно време е да ставиме прст на чело, секој да си се замисли, да се осами во својата соба, и да размисли, чекайте, што јас направив за мојата таковина? Што јас можам во овој момент, без разлика што било до сега? Ставаме линија, подлекуваме црта. Дайте од овој момент да се сдружиме како едно срце и една душа. Македонците мора да дишат. Никој нема да ни мисли добро ако ние самите на себе не се мислиме добро. Никој нема да не почитува ако ние самите не се почитуваме себе си. Седо дека сме поделени, седо дека сме разединети, во Австралија за црковни имоти, овдека за не знам глупости. Тоа не води никаде. Тоа нема перспектива. Едно од седмите најомразени работи на Господа е сејање раздор помеѓу браќа. Што е тоа што може мене да ме натера јас да едноставно чувствам омраза према својот брат по крв, по роди, по самосвест? Што е тоа? Имот ли е? Тоа е времено, материјалното е времено. Не смееме ние да се фокусираме на тие времени нешта. Ние мора да се фокусираме на оно што е безвремено. Безвремена е идејата за македонизмот. И ние мора да ја вратиме силината на таа безвременост на идејата за македонизам. Таа е под фронтален напад од Бугарија, од Грција, многу екстремни структури во Србија, од албанските екстремисти дома, од албанските екстремисти во соседството. Имаме ние многу непријатели. Ако тоа не е крик или повик за мобилизација, за спотување, за единство, за национално македонско единство, што може друго да биде да не снема? Да одиде Македонија како држава во неврат, да почнеме да биваме робови на другите, на соседите и така натаму, асимилирани, подјармени,
da ne možeme glava da digneme. Utre da se borime za svoje prava na makedonski jazik, gde da ga učime. Pa kaj ti se vraćame 100 godini nazad? A smo ja imali državata, Bog mi je podaril, ja imamo voraka. I sve ošte je imame. I možeme da je imame. I ta može da bude prosperitetna. No treba presvrt. Promjena na svesta, na mindsetu, na lujetu. Ne možeme ovako povedi. Koliko god da li zgrešil Makedonec od mene, to je Makedonec, naši od krven zapis je isti. Ne može da imam omraza. Ne može da zboram loša protiv mojog brata. Mrazite go krevo dvonego, no nemojte da go mrazite čovjek. Ako može da primetite vo site moje debate, ja sam mnogo unimatelno govoram za političkih protivnici. Nikoj pat ne sam iznel lična diskvalifikacija, nekoje omalovažuvanje, nekoja navreda na javna cena. Nikogaš nikomu lično ne sam obrstvao prst oko. Ja sam se zanimavao so krevot na drugiot. Nije mora da go žigosame krevot so seta žestin. Но секој пот оставаме простор за покаяние, затоа што и Бог така прави. Сите ние сме биле грешници во дадена фаза од нашиот живот. Но вратата за покаянието секој пот било отворена. Покаянието подразбира промена. Ние мора да се покаеме за се досега, да си простиме едни на други, да си подадеме рака едни на други, без разлика кој, колку, кому некому сгрешил, од било која причина. Едноставно замежуваме пред Гре од Библијата, вели, простувајте си едни на други. 7 пати по 70. И добрината, милостта и љубовта Христови ги топат студените срца, памтете ми го зборот. Божјата милост, Божјата кротост, Божјата долготрпеливост е вратата за покаянието и за спасението. Ние можеме таму да влеземе само сплотени и единствени како нација и народ. Поинеку не ке можеме.